Почитувани слушатели, го продолжуваме разговорот со нашите гости, студенти, го одбележуваме овој меѓународен ден на студентите во наставниот центар на Универзитетот Гоце Делчев во Скопје. Со нас е Симона Стојковска, втора година студент на бизнес администрација, и Ангела Димова, трета година на факултетот за бизнес логистика. Дечки, добро дојдовте и ви благодарам за вашето присуство во нашето отворено студио. Добро ве најдовме. Така, Симона, ќе започнам прво со тебе, студент од втора година. Какво е твоето искуство до сега на Универзитетот Гоце Делчев? Па, јас со втора година, смер бизнес администрација. Пред да се запишам на овој факултет, се консултирав со мој најблиски. Сестра ми има завршено на бизнес логистика во Евгелија. Таа ми препорача пред овој факултет. Фанав дека не сум погрешила, поради тоа што ние овде се срчаваме со многу... со доста предмети од разни области. Лани се сретнав со предмети од предприемништво, организацијско однесување, од друга страна со логистиката. Така, од аспект на практичната настава, како оди се тоа? Во овој факултет, значи, има доста професионален персонал и врвни професори. Тие се грижат да ни го предадат најдобро материјалот, но освен тоа, поголемо внимание посветуваат на практичниот дел, бидејќи пред се... Дали си било дел од некој... Да, минатото лето бев на пракса во Охрид, преку овој факултет, во хотел Метропол. Колку време траеше праксата? Точно еден месец. Што по-конкретно работевте? Имаше работа на бифе и во хотел, јас бев горе одбрана во хотелот. Персоналот многу добро се погрижи за нас, многу беа фини. Да имам прилика, пак би одбрала, поради тоа што сепак е искуство. Стекнав се многу добри работи. Така, дали делот од теоријата го применувате во тој практичен дел каде што си бил во офис? Па не баш, поради тоа што праксата е сепак за смеровите од хотелско-ресторански гастрономија, јас сум друг смер, но... Еди, тоа е едно ново искуство за тебе? Да, многу големо искуство е и гледав како знате вработените се грижат за нас, работат. Така, некој предлог до твоите професори, до твоите асистенти, како би го подобрил начинот на работа со студентите? Па... И се е во најдобар ред, само така да се продолжи. Да, се е во најдобар ред. Така, ти благодарам, Симона. Исто со нас почитувани слушатели, Ангела Димова, студент од трета година на бизнес логистика. Ангела, добре дојде, и ти благодарам за твоето присуство. Добра најдоб, мило ми е што сум дел од оваа програма. Така, ти си студент од трета година на факултетот за бизнес логистика. Како се одвиват овие три години во твоето студирање, кое е твоето искуство, што имаш да кажеш за овие три години на факултетот за бизнес логистика на Универзитетот Гоце Делчев? Чест и задоволство ми е да бидам дел од овој универзитет, затоа што стварно ми помогна и ми ги отвори хоризонтите и ме прошири што сакам на работа понатака. Сметам дека е доста актуелна оваа професија, насоката бизнес логистика ми ги отвара вратите за понатака да продолжиме во живота, за да се ориентираме кон нови професии, за работа понатака во иднина и така натаму. Така, во неформален разговор спомна дека како дел од твојот практичен дел на оваа настава имаш присуствувано на саем во Атина, за саем на логистика. Нешто повеќе за тоа? Значи, пред околу една недела бев дел од организаторите од овој факултет што организиравме саем за логистика во Атина. На тој саем учествуваа повеќе фирми каде што можевме да видиме наше осигурување за транспорт, транспорт со камиони, транспорт со возови, целата таа инфраструктура што ја обработија, дури стекнавме, ставивме во контакт со една од бугарските фирми каде што ни овозможија и презентација преку слайдови, PowerPoint презентација, каталози, флаери, добивме и така. Така, како дел од твојата практична настава имаш посетувано за време на летниот распус некоја пракса надвор од обврските на факултет? Да, значи за време на наставата бев една недела во фирма Кина Нагел и сум искрено многу задоволна затоа што е точно како нашиот факултет со таа професија, транспорт, авионски транспорт, бродски, камионски, и научивме нешто повеќе. Така, еве за крај што ќе посакате, како ќе очиститате меѓународен ден на студентите на вашите колеги? Совет за понатамошно успешно учење и успешна кариера. Еве, јас ќе кажам, ги мотивирам сите студенти или потенцијални студенти да се запишат, да ги отворат хоризонтите,
да научат нешто повеќе и понатака за и за подобра иднина, да може да се да работат на своите посакувани места. Така, дечки, благодарам за вашето присуство и посакувам секој добро. Ај на вас.